Во Македонија две бебиња се родени со сурогат мајчинство. Уште 4 семејства чекаат одговор дали ќе добијат чедо со помош на друга жена. Мајка на својата кирка го родила бебето. Во вториот случај преку регистар за сурогат жена се решила да го роди бебето на брачен пар. По 3 години од донесувањето на законот за сурогат мајчинство, професорот правниот и филозофскиот факултет со дебата дека законот за сурогат мајчинство треба да има измени. Имаме одредена дискриминација помеѓу мажите и жените кај вештачкото оплодување. Жената може да се јави како корисник на биомедицински подпомогнато оплодување, значи сама жена да користи донирана сперма, од друга страна сам маж не може затоа што не може да склучи договор за сурогат мајчинство, поради тоа што законот бара сепак да постои брачен. Суптилна и чувствителна тема, од аспектот на емоциите, дури некои автори ке речат високо ризична, и за мајката носителка, и за детето понатаму. Практиката посочува и позитивни, среќни примери, но и примери каде што навистина соочувањата со емоциите за време на бременности по, зборувам сега за мајката која што е гестатски носител, се прилично сложени. Најчесто на овој потек се одлучуваат жени кои имаат проблеми со недоразвиеност на половите органи и не можат да останат бремени. Со ова генетско пореметување живеат 80 жени, објаснува доктор Глигор Тофовски од клиниката за гинекологија. Тие се пациентки кои што и генотипски и фенотипски се чувствуваат како жени, меѓутоа имаат недоволно развивање на внатрешните органи, значи имаат мала вагина која што е несоодветна за пропорциите, да кажам, кај нормално физиолошки развиена, а што е побитно за нив, фактички они имаат или недостаток или утерус кој што е комплетно неразвиен, значи се само како едни, да кажам, тракички од оно ткиво што би требало да представува матката. Во Министерството за здравство отворен е регистар и за брачни двојки кои сакаат да добијат бебе и за жени кои сакаат да бидат сурогат мајки. Се предвидува Фондот за здравство на сурогат мајката месечно да ја исплаќа финансиски надомест во висина од една просечна плата во земјата. Породилно отсуство исследува на жената што се заведува како мајка на детето. Сурогат мајката има право на породилно отсуство од 45 дена, од денот на раѓањето на бебето.